Граѓанските организации и невладиниот сектор можат да му помогнат на цивилното општество и да придонесат за неговиот развој, бидејќи во ниена земја владата не може да направи се за да им помогне на граѓаните, истакна американскиот амбасадор Пол Волерс при посетата на невладината организација КАМ во Делчево. Затоа е важен невладиниот сектор и учеството на граѓаните во него преку разни форми на делување. Од голема важност е вклучувањето на граѓаните во овој процес, бидејќи владата сама не може да направи се за развој на општеството. Посетата на невладината КАМ на амбасадорот не е случајна, бидејќи станува збор за невладина организација која успешно делува веќе 15 години и зад која стојат реализирани над 60 проекти од областа на човековите права, образованието, здравството, социјалата, а последните две години овде активно учествува и работи и волонтер од мировниот корпус. Изразувам моето огромно задоволство од посетата на господинот амбасадор и можам да кажам дека ние како организација сме посебно задоволни што еве по втор пат, значи втора посета на висок представник од американска амбасада, значи амбасадорот доаѓа во Делчево и втората посета како и првата е повторно во нашата организација. Посетата на Делчево амбасадорот Волерс ја започна со средба со градоначалникот Шехтански. Многу е корисно за мене да научам повеќе за потребите на општините. Со градоначалникот зборувавме за програмите и проектите кои во иднина ќе ги работиме. Се надеваме дека оваа посета нема да биде единствена и се надевам дека тоа и ќе помогне во разбирањето на проблемите со кои е соочено Делчево, меѓутоа и во сите оние убавини кои што ги представивме на господинот амбасадор, со што на некој начин нашата општина би била и промовирана. Инако амбасадорот Волерс денеска за прв пат ја посети Рударска каменица. На средбата се разговараше за резултатите постигнати со веќе имплементираните проекти, финансирани од UNDP и USAID и Мировниот корпус, но се отвори прашањето за една уште потесна соработка и реализација на нови проекти. Градоначалникот Митевски го запозна амбасадорот Волерс со животот на граѓаните во една мала рударска општина.